Па дечки, полека, ама сигурно дојди дено кај што ќе мора да се простим. Ама не така, чекај малце. Не да се простиме во смисла готово и не снима поки. С краја вил. Дам дека има многу луѓе што ќе се израдват, ама нема се радвате, џабе бате. Овој овде не се откажва туку така. Ако се откажваш, овој овде ништо не прави. Такво простување наскоро не гледате, ич да не се секира. Нити па се радвате тие што ви сум трн во куше, долго ќе ви бидам ич, не е проблем. Бабето беше да се простимо, ти прочка беше вчера. Оти адетот е таков и така треба да биде. Пошто ако Господ може да ни прости на сите, кој сме ние да не простуваме бе? Така, мора понекогаш малце духовно да влези човек, пошто нема ништо поубаво од мир во душа. А уствари тоа е простувањето, море, мир во душа. Се знам дека ќе има многу луѓе што ќе речат не си во право, ама во суштина не за џабе ова е овде мирен и среќен сите марифети, мир во душата бе бате убај. Така што за да си имам уште поќе мир на душата, тука сум да ви речам проштевајте ако ви имам сгрешено, ако случајно сум навредил некој или сум рекол нешто што не треба, сигурно не било со таква намера, особено не овде. Јас сум овде секогаш да си окажам моето мислење на мој начин и секогаш се трудам да не навредам никој. Се пошто луѓе сме сигурно грешиме сите, затоа викам проштевај. Од мене ви е простено сега. Пред да продолжиме да простуваме работата, дај на шпица да простиме, пошто и без шпица не биваме, сваѓај. Ајде ватај, пуштај. За со мене си простив, а подома си простивте подома, бе. Не, така чисто информативно прашвам. Пошто знаеш та нивата таму што е 1 метро вака полојна што е влезен со една стапалка повнатре? И тоа што мислиш дека е неопростливо, и тоа да си го прости. Видиш, уствари прочка е многу убав празник. Особено за овие народите овде на Балкан. Пошто сите секогаш сакат да речат многу топли народи. Да, топли сме. Кога ќе сакаме сме најтопли од сите народи, нема збор. Арно ама. Кога ќе се заинаети Балканец, бате, тоа е кој вреки сол, кој бакрачи, мориња сол, киспи ја нема да речи. Ваков инет не постои нигде. И баш заради тоа, прочка е убав празник да не потсети дека треба да си простиме и самите себе си на сите околу нас. Се уште недоречени зборои, туше видеото недоснимено можам да слушнам од таа страна преку екран. Како да не? Нема јас што да простувам. Зошто да му простам ако ми греши? Ако некој ми сгреши, тој ќе му врата. Што ќе ми тежи грудка мене, него нека му тежи. Добро, маре, добро, смири. Треба му простиш на човекот и ти поубаво ќе се осеќаш, тебе ќе ти е полесно. Како да не полесно? Само ако му вратам ќе ми биде полесно, иначе не. Абе нема ти биде полесно ако му вратиш, ама добро. Ќе ми биде. Е тоа е, кој се разбрал па јас да се разберам. А по друга страна ги имаш и овие другите. Ќе му проста, ама ќе му го памтам, не му го заборава. Или уште пософистицирано ќе најдат таква некоја квота по интернет, напишана со слика, направена со нешто и ќе ја клата на зидовате на Facebook или на Instagram на стори. Простувам, но не заборавам. Лазе си ти батуле. Јас заборев што јадов пред 2 сати, а лал да ти ако не заборавам. Уствари то памтењето зло нема нешто полошо бе брат. Не мислам карактерно, мислам како товар себе си што си оклава. Ќе сум се малтретирал, јас ќе сум памтел, ќе сум думал нешто. Ова ми направил, она е она. Ова вака било, така било. Мори ни го думам, ни ми е гајле. Ако сакам нешто да направам за случајот ќе направам, ако неќам ќе му речам ајцо здрави и тоа е бате. Ама зато марево ќе му го памти. А па најаки во вакви случаи ми се овие повозрастните личности што се на Facebook сега, што му е модерно, нов што му е Facebook. Што се изгорени сегде да пишат, се да пуштат, се да прават. Да не речам да срамат фамилијата. Да не видат нешто негде клано, коментар да не клат море човек. Да не дојди нешто да не му пишат на некој. Пример иди прочка и одма почнуваат кај сите. Прости мили овие што се уште во Југославија што живеат, проштевај. И пошто социјалните мрежи се паметни, ствари ни ги следат понашањата веќе 100 години. И пример знаат дека е празник, само што ќе напишеш прости, излегват оние гивчињата. Што се како слаба резолуција видео, 2-3 секунди што прат нешто. Е толку ќе го видат тие повозрастните што користат фејсбуци. Бо, еј, па не постои број на гифови во светот што тие нема да го прицнат. Изгорени се такви да клава. Само што ќе напиши прости, одоздол одма му излегва forgive me, не знам ова, некој вака што стои. Куче некој што те гледа со кучешки очиња, маче некој сладко, forgive me одоздол. Абе све излега. И го земат да редат по коментари, евате, forgive me, таму жи не знаеш шо е. Не е битно. Чим му излезе го клавам. Дали било од некој филм, дали имало некој контекст друг, не е битно, бате, forgive me. Девек проштевај ти Кладов, шо има врска контекстот кој? И знаеш како простено нека вие да сте здрави и живи. Ти не сте свесни која радост му ја носите на помладите членови од вашата фамилија. Бога ми простено ви што ги срамите помладите деца. За тие бркат женски или машки или шо и да е по интернет и комуницират, ќе клат нешто за тие што му се нивна возраст да видат. Еве ја тетка му или баба му од некоја страна. Најубав на тет, на баба лепотан. Или уште поако на баба лепотану и гифче одоздолу. Од некој маче вака што се гледа пример на не знам. Или палец кој ќе ти да. Малце тој палец лајко таму невате гиф олкав палец. Та, не дај Боже после тоа на училиште дош ќе те пукнат од зафркавање другари. Цел ден кај да се павиш вака ќе ти прат. Еле
Лепотан, на баба Лепотано, еј. Вземи ја да пропаѓа. Се адето е прочка уствари да барат помлади. Значи технички тој што е помал треба прв прочка да побара. Пошто едноставно така треба бидат работи. Пошто тие помалите дошле од овие постарите, ако не биле постарите ни помалите немало да бидат. Ерно обично тие најмалите најмногу се бунат за ова правило. Пример кај нас најмал е брат и стално го дојдеше овај празник кој се речеше помалиот треба прочка побара, тој што ти вика и најмалиот е најголем меѓу нас. Квота што слушна во филм кој имаше 2 години, не знам, 3, ја запамти бате. Значи еднаш ја слушна дали на Божик, дали на Великден кога ќе дават поке филмови со Исус. И на некој од тие филмоите ја слушна и му се врза в крпчевате и најмалиот е најголем меѓу нас, што значи тој е најголем и сите треба од него да бараме прошка и готово. И така беше понатаму, после тој беше секогаш поголем од мене, ако пома. А бога ми сега и кога ќе не видиш вака, ќе гледаш мене со капчето многу пати настрана, дуксерче, нешто она патичиња, него го гледаш господин дотеран, стросан, суреден, сериозен. И кој не видиш едно до едно, никој никогаш не би помислил дека јас сум повозрастниот. Што значи таа репликата може да и во право беше, ама на крајот на денот тој адетот не е џабе така направи. И секој нормален воспитан човек би требало да знае без објаснување зошто е тоа така. Само што кај нас на нашите простори многу пати баш тие повозрастните го злоупотребуваат овој момент. Ти си помал и ти сега треба ме молиш за прошка тука, па јас тука ќе кажувам дали ќе ти простам или не ќе ти командувам. И така прат во се во живот. А нигде во адето не пиши дека постарите не треба побарат прошка од помлади. Пошто сакале ни или не келе постарите не се безгрешни. Значи совршени луѓе нема, освен жена ми. Така што и вие повозрастните лабајте малце со сензација. Што разбирам дека ние сме многу горди и наетливи народи, ама пак на крајот на денот, поентата на денот е сите да си простат меѓусебно за да му е поубаво на сите заедно. Се некогаш е лесно да простиш, ама некогаш и не е баш толку. Има многу работи што луѓето ги сметат како непростливи. И дури да не си размислувал на темата ако има женска или жена, сакал ти или не, кел то прашање некогаш ќе се појави некаде. Пример гледате, не знам, тиктоци или филм и негде по екраните се појави нешто што може да нема врска со ова прашање, ама ќе биде нешто слично и не ќе му кликне од нигде никаде. Да те прашам нешто. Прашај. Дали ти би простил превар? Не од мене, пример вели ме, еве си со некоја сега и таја те извара, дали би ја простил? Кај излезе се? Не е битно, ќе излезе одговор. Шо? Јас те би ти простила. Да знаеш дека никогаш нема ти проста. Шо има ти уствари да бидиш таму со некоја друга? Нормално дека ќе те варарно ти прави. Љута сум. Мрш. И колку и да ти звучи невозможно, неверојатно, да знаеш дека стварно ти е љута во момент. И та не знае зошто, ама стварно ти е. Единствен начин за да ја ублажиш таа љутина и да дојдеш до некоја моментална прошка е да отвориш нешто убаво за јадење, благо нешто. Нешто таа што сака да ја. Сам треба да си пробваш да си сватиш како функционира муабет. Пошто реков ми јас грешам, зато побарав прочка на почеток. А бога ми мора да ми простите, ама и крајот дојде. Не да дојде и замина крајот. Така што извинете што вака ќе ја сечам работата, ама мора да бегаме. Фала ви што бевте тука. Проштевајте уште еднаш и се гледаме наредна епизода. Поздрав и имајте убав ден.